Граѓаните во Гевгелија строго ги почитуваат мерките за заштита. Велат дека редовно ги носат заштитните маски. Но во Гевгелија продолжува да расте бројот на новозаболени од ковид-19. Според официјалните податоци на Институтот за јавно здравство на Република Северна Македонија, за периодот од 16 ноември до 22 ноември 2020 година, бројката на новозаболени од ковид-19 пораснала за 55 лица повеќе. Во последните две недели се регистрирани 108 ковид заболени лица. Кажете ми, колку ги почитувате мерките за заштита од вирусот? Носите ли редовно маски? Па како што гледате, ме пресретнавте со маска. Стално сум со маска излезен. Да, да, ги почитувам мерките што ги препорачуваат, мислам, Комисијата што е за здравство. Да, и тоа строго. Носам и офташната средство. Па да ви кажам, и многу. Дури сакав да се тргнам кога ве видов, обично се тргам кога има повеќе луѓе. Значи, ептен, ептен. Па јас сум лекар природна медицина. Во ова не верувам. Али, не знам. Мора да почитувам тоа што државата го кажала, иначе луѓето можат само на едноставен начин да го подигнат имунитетот, без стрес, нема болести. Многу. Многу ги почитувам и стварно им препорачувам на сите граѓани, на сите да ги почитуваат мерките за себе и за другите. Промената на инциденцата во последните 14 дена во Гевгелија изнесува 5,3%. Бројот на активни лица за овој период е 154 лица. Стапката на смртност од ковид-19 во Гевгелија изнесува 1,4%, а вкупниот број на починати е седум лица. Од почетокот на пандемијата во Гевгелија вкупно заболеле 491 лице од ковид-19.